Околу 2000 кубни метри огревно дрво се побарани оваа година од штипските пензионери, што е повеќе од лани. Благајникот на Здружението на пензионери Штип Трајче Зајтеников истакна дека пензионерите имаат можност да го отплатуваат огревот на осум рати со просечна месечна сума од околу 3000 денари. Повеќето бараат околу 5 кубика, а оваа поддршка е особено важна за оние што живеат сами и со мали пензии. Значи, ние обезбедуваме дрва за пензионерите со можност за плаќање осум месеца, за да можат полесно да поднесат, пошто со мали пензии се повеќето, повеќето се и сами. Друго е, да речеме, двојца ако земат пензија и е полесно, ама за нив вака и е најдобро. Ова година имаме околу 2000 кубика побарувања за дрва. Малку повеќе од ланската година. Само до лани, полани, побрзо се носеа дрвата, оваа година паднаа малку повеќе дождови, така теренот по планините не е расчистен. Лани и полани до мај месец веќе беа однесени дрвата, а сега уште еден месец, два ќе се носат сигурно. Па обично дават по 3000 денари. Зависи, отприлика просекот е, да речеме, 5 кубика дрва. Зимат многу и по 3 кубика, ретко некој да земе повеќе. Во моментот цената на дабот е 4300 денари, додека на буката 4100 денари, рече Зајтеников. Додава дека минатата година дрвата биле поскапи дури за 300 денари. 4300 е дабот и 4100 е буката. Буката е секој пат малку поевтина. Лани беа 250 до 300 денари поскапи, сега се малку намалени. Отприлика е изедначено оваа година. Повеќе е побарувачка за бука, помалку е за дабот, ама оваа година е скоро приближно исто. Од повеќе добавувачи зимаме, од радовишка страна, од штипска страна, пред две години имам и од Куманово, али мислам дека овие две години сечата е секаде од Берово. Таму е сечата, од таму кај ги носат дрвата. Приметби нема. Последните три години дрвата се мерат на камионот, таму се убаво од пато набиени, ама сега има приметби, не биле толку, зависи и од радењето. Инаку во последните години исто така се и намалени и поплаките од пензионерите за недостаток на дрва во откупот, како и во нивната големина. Зајтеников останува дециден дека сите пензионери до крајот на летото ќе ги добијат бараните дрва.